Денеска имавме координативен состанок на Општинскиот кризен штаб, каде што беа повикани претставници од релевантните установи, институции. Тоа беа од полиција, од ЦУК, од ДЗС, имавме претставници од противпожарната територијална единица, единицата за брза помош и сите оние фактори кои што можат да помогнат за брза евакуација на, конкретно за случајот зборуваме со последните најави на бомби во трите основни училишта и во рекорд, навистина во брзо време, постапено е како што беа едуцирани и претходно запознати, во најскоро време евакуирани се и дечињата и персоналот од училиштата. Воедно, дискусијата се сведе на тоа дека во нареден период можеме со применување на подготовки и вежби да ги уште повеќе да ги дозапознаеме, доедуцираме, се во интерес за брзо постапување. Тоа може многу да помогне во справување со вакви немили дојави, а исто така и многу посмирено да се пристапи кон такво евакуирање. Тоа ни е од многу голема важност, бидејќи паниката и стравот го прават своето и навистина во дадени прилики тоа може негативно да се одрази или повеќе да искомплицира моменталната ситуација. Ние имавме повик до, односно ги повикавме сите директори на основните и средните училишта и во координација со претставник од полицијата се одржа едно запознавање, едукација како треба да се постапи во вакви случаи. Воедно и се поиде на лице место кон секој училиште да се обезбедат, односно да се види во каква состојба се сите излези, сите можни излези за евакуација. Тоа е сторено, значи максимално подготвени се сите образовни институции за брза евакуација. Да не се грижат нашите граѓани од Прилеп, безбедносната ситуација е навистина мирна. Како што рековме, максимално се запознати, а и сите се спремни да во таков случај на повторна дојава, не зборувам со какви исходи, него дека максимално се би било во границите на брза реакција на спроведената евакуација.